на актуелни министри во Владата на Република Македонија за време на разговорите за предлог законот за обвинителство, сме им посочувале дека имаме сознанија за одредени незаконитости и пречекорувања на овластувањата во работата на СЈО. Нам не ни веруваа, но очигледно е дека сепак има материјали за истрага и за обработка во овој настан. И тоа што треба да го знаеме и тоа што е наша проценка е дека во ова дејствување, каде што прислушкуваните материјали биле злоупотребувани за бизнис рекет, а самата конструкција на тие материјали била наменета за политички уцени, е нешто што не смее да се случува и да помине несанкционирано. Не е добро да се има обвинителство под контрола на власта, но не е добро и да се има обвинителство надвор од контрола на било кого. Затоа цениме дека овој настан може многу да помогне за создавање на еден добар закон за обвинителство, каде што ќе има рамнотежа помеѓу овластувањата на обвинителството и контролните механизми кои што ќе бидат вклучени за тоа обвинителство да не излегува од рамките на своите надлежности и да не ја злоупотребува моќта и надлежноста која што им е определена.